30 уметнички дела работени во техника масло на платно се изложени во Центарот за култура Бели мугри. Слики на ликовниот уметник Новица Трајковски. Тој е роден во Илинден, Скопско. Средно уметничко училиште завршува во Скопје. Ликовна академија во Скопје во класата на професорите Димитар Кондовски и Родолюб Анастасов. Има остварено над 50 самостојни изложби и многу групни изложби во земјава и надвор од неа. Член е на Друштвото за ликовни уметници на Македонија, живее и работи како слободен уметник во своето родно место. Целото негово сликарство е посветено на божествената љубов, бидејќи сето она што не опкружува е дел од неа. Трајковски, како роден Македонец и православен христијанин, ги слика убавите предели од родната земја Македонија и се што го инспирира од неа, па оттаму циклусот го нарекол „Убава е Македонија“. „Старите камени мостови во Македонија“ е дел од тој циклус и со него се претставува на самостојната изложба во Кочани. Нема да мрдам, пошто нема да можам да гледам. На оваа изложба се поставени повеќе циклуси од моиве последни години. Иначе, целото мое сликарство е посветено на мојата земја, Република Македонија. Насловот е „Убава е Македонија“. Со последниот циклус „Старите мостови од Македонија“. Прво би сакал да се заблагодарам на оваа институција, на организаторот на изложба Александра Димитрова, на целиот раководен тим што е во Домот на културата Бели мугри во Кочани, без кој не би можело да се оствари оваа изложба, која е дел од годинашната програма на Домот на културата Бели мугри од Кочани. Задоволството е навистина голема што сум во Кочани, еден од моите омилени градови и еден од моите омилени места кои често ги посетувам и често ги сликам. Оттаму ќе видите тука и пејзажи од околината на Кочани, Лесново, Лесновскиот манастир. Трајковски изложбата ја прави и во хуманитарни цели, односно дел од сликите кои се на продажба и сите љубители на уметноста можат во наредните две недели да си купат уметничко дело. Собраните средства се наменети за помош на Андреј Стојанов од Кочани, кој собира средства за лекување со матични клетки во Русија. Инаку во Центарот за култура Бели мугри на 15 ноември следува прикажување на филмот „Врба“ на Милчо Манчевски, а истиот беше прикажан и на 14 ноември.